Мудриот да не се фали со мудроста своја, силниот да не се фали со силата своја, богатиот да не се фали со богатството свое. Книга на пророкот Еремија, 9:23. Горделивоста сака да биде видена и чуена. Пофалбите од другите не се доволни, па затоа горделивиот обично самиот се фали со своите добра и со своите дарби, обидувајќи се да се покаже поголем и поважен од останатите. Така, горделивоста знае лажно да го убеди дека сосема сами можеме да се справиме со животот и во животот и дека од никого за ништо немаме потреба. Таа често не наведува да се восредоточиме само на себе си и да заборавиме на луѓето околу нас, на нивната улога во нашите животи. Библијата пак не охрабрува да живееме смирено, признавајќи дека сѐ што имаме доаѓа како дар од Бога, а ако заслужуваме пофалба, тоа да го оставиме на другите. Па така, во книгата Соломонови изреки се советува: „Нека те фали друг, а не устата твоја, туѓиот, а не твојот јазик.“ Мудриот да не се фали со мудроста своја, силниот да не се фали со силата своја, богатиот да не се фали со богатството свое. Книга на пророкот Еремија, 9:23.